Белица е единствена по празнувањето на Александрија на 26 мај, уникатен празник на ниво на цела Македонија, но по и раритетната многувековна црква Свети Александар, која се уште е предизвик за археологијата. На целото, во кругот на гробиштата, се наоѓа малото црквиче денеска прилично изменето со надградениот трем, која затскрива неговата вековност. Посветено е на Свети Александар. Друга ваква црква посветена на овој светец во наша Македонија не постои. Но мештаните, понекогаш во слободна интерпретација, ги мешаат работите спомнувајќи го Александар Велики, кој пак е поврзан со Белица заради римскиот пат во близината на селото и некои претпоставки дека минал одовде. Неговото присуство останало како одличен штоф за беличките легенди, особено околу името на селото. Според една, тој се воодушевил од убавината на една беличка мома по име Ица, која ја сретнал кај карпата сред село, која потоа заради спектакуларната средба била наречена Бела Ица, а по неа селото Белица. Но да ги оставиме легендите. Самото село Белица постои од античко време. Доказ за тоа се урнатините, могилите и старите гробишта кои науката ги регистрирала. На целото, длабоко во шумата, поминува прастар пат кој доаѓа од Хераклеа, кај село Подвис се дели на два крака, кон Дебар и Кичево. Наместа се познаваат поплочени делови, патокази и урнатини од објекти. Старото село Белица било во близина на овој пат. Свети Александар Словенин бил 18-годишен војник во војската на царот Максимилијан. Одрекол да ја изврши царевата наредба за чествување на римските идоли, заради што му бил предаден на капетанот Тиверијан. Или да го посоветува да се откаже од Христа, или да го мачи и да го погуби. Пониза маченички предизвици, кои со силата во верата Христова ги надминувал, на брегот на реката Ергина, Александар бил погубен во 289 година. Свети Александар бил од Македонија, а 23 години после неговата смрт, или 313 година, светиот цар Константин Велики со Миланскиот едикт го озаконува христијанството како државна религија, со што завршуваат прогоните на христијаните. Бидејќи сеќавањата на маченикот кај локалното население се уште биле свежи, веројатноста дека му бил подигнат храм е голема. Рано христијанските храмови се правеле над гробовите на светците, а ова црквиче лежи врз постара и поголема црква, чие сведоштво е каменот со латински надпис. Оваа аналогија го покренува прашањето околу присуството на неговите мошти, а на одговорот му предстојат студиозни истражувања, како и соодветна заштита на преостанатиот дел.
Има песни, што немој да и испеј секој. Če pojde, če se razpičemo, ko ne kane. Che se otreze, volen da me, lascia zdrave, ama pustim rak che po tebe, dico od ce. Od ce, Ce je pravilno. Tukaj, a je da to bilo? Hai za uho, se napravime pa ću si penati. Isto za praznikot ovdje, danju kada stavite.